Платото пред Скопскиот центар Борис Трајковски е новата локација на овогодинешниот четврти по ред Пивофест, или популарно наречен Пиволенд, кој ќе се одржи од 31 август до 4 септември. Петте фестивалски денови на пивото во Скопје ќе понудат исклучителна богата музичка програма, квалитетно пиво и вкусна храна. Ова се доволно предуслови кои гарантираат одлична атмосфера за дружење и забава. Оваа година, значи, со промената на локацијата, морам да кажам дека градот Скопје со јавното сообраќајно претпријатие на град Скопје се погриживме за оние кои сакаат да дојдат на локацијата кај што ќе се одржи фестивалот, а тоа е паркинг просторот на спортскиот центар Борис Трајковски, се погриживме да има автобуски превоз, именно автобус кој што ќе биде одбележан со Пиволенд, ќе врши превоз на патници. Автобусот ќе сообраќа од 17 до 24 часот од транспортниот центар до воената болница и обратно, а доколку е потребно ќе бидат воведени и нови автобуси за таа цел. И годинава, како и претходните, посетителите ќе може да се забавуваат со добра музика за која ќе се погрижат над 30-тина познати бендови, изведувачи и диџеи. Програмата е прилагодена кон вкусовите на сите генерации, почнувајќи од традиционалната македонска песна преку легендарните екс-ју состави, па се до трендовските поп, рок и денс изведувачи од земјава и пошироко. Првиот ден од фестивалот, значи на 31.8., фестивалот ќе го отворат Лолобриджида, хрватската поп атракција, електропоп атракција и нашиот Кирил Џајковски. А вториот ден овдека се Хладно пиво, Љубојна, па понатаму, значи, фестивалската музичка програма продолжува со имиња како Dark Food Up, Синтезис, Belfast Food, Рони Сајс е едно големо британско име кое е главниот хедлајнер за оваа година за Пиволенд. И на последниот ден од фестивалот музичката програма ја затвараме со Фолтин, Летечки пекинезери, Јура Стублич, Филм и Манифико. Значи, ова е само еден дел од поголемите имиња кои ги презентираме од музичката програма. Повикувајќи ги на добра журка, организаторите ги повикаа граѓаните да внимаваат на отпадоците и одговорно да го конзумираат пивото. Би сакале да ги поканиме сите граѓани на Скопје, сите граѓани на Македонија, да бидат дел од овој навистина прекрасен настан, да земат активно учество во овој настан и временската прогноза е во наш прилог, така да повелете на Пиволенд во овие пет денови. И за крај само би ве замолила не само да уживате максимално, туку и да конзумирате скопско одговорно, исто така да се грижите за животната средина и секако да не возите доколку конзумирате алкохол. Не возете доколку пиете и внимавајте каде го одложувате отпадот. Пивото може најдобро да се доживее само доколку се конзумира одговорно и со уживање.